Ја информираме јавноста дека денес пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, заедно со пратениците од другите партии од опозицијскиот фронт, поднесе кривична пријава против НН сторители на кривично дело, членови на Владата на Република Македонија, членови на Државната пописна комисија и реонски попишувачи, заради покренување на постапка за утврдување на одговорноста за пропаѓање на пописот и нанесување голема материјална штета на буџетот на Република Македонија. Заедно со кривичната пријава бараме од јавниот обвинител изрекување на времена мерка со која ќе се спречи уништувањето на пописниот материјал. Очекуваме дека јавниот обвинител во најкусможен рок ќе забрани да се уништат пописните формулари кои се доказен материјал неопходен за утврдување на фактичката состојба. На тој начин ќе може да се утврди точно и прецизно, со име, со презиме, со функција, кој е одговорен за неуспешниот попис и за залудно потрошените 14 милиони евра пари на граѓаните на Република Македонија. СДСМ уште еднаш потенцира дека нема да им дозволи на Груевски и ВМРО ДПМНЕ својата неспособност да спроведат попис, да ја заскриваат за влажниот патриотизам, дека во Македонија има 120.000 допишани албанци. Впрочем, пописот од 2011 година беше одлична шанса за ВМРО ДПМНЕ да ги докаже своите тврдења. Рековте за членови на комисијата за попис, за кого конкретно? Тоа се НН лица, бидејќи станува збор за кривично дело злоупотреба на службена позиција и овластување, очекуваме јавниот обвинител да открие каде конкретно е сторена злоупотреба на службените овластувања, а службени овластувања и позиција имаат членовите на Владата на Република Македонија, членовите на Државната пописна комисија и реонските попишувачи. Едно прашање, што има со анкетната комисија за попис, што побаравте и како коментирате најавата дека Стојковиќ ќе бара анкетна за ревизија на пописот во 2002? Значи, ние очекуваме председателот на собранието да го стави на дневен ред нашето барање за формирање на анкетна комисија. Секако добредојдено ќе ни биде времената мерка на јавниот обвинител доколку ја изрече, тогаш ќе може да го добиеме и пописниот материјал и навистина да дебатираме околу тоа на анкетната комисија. Предлог одлука за формирање на анкетна комисија од страна на власта немаме добиено како пратеници, меѓутоа ако тие тоа го поднесат, ние ќе го поддржиме, ќе ја прифатиме формирањето на анкетната комисија, меѓутоа сакаме да потенцираме дека ова преседан, бидејќи вообичаено власта не бара формирање на анкетни комисии во собранието, туку обратно, опозицијата бара формирање на анкетни комисии и работни тела со кои што ќе ја следи работата на владата.